префрлуваме на природен талент за убава македонска изворна песна и прекрасниот глас на нашата денешна гостинка. Добро утро официјално за Габриела Новевска. Добро утро и добро ве најдов. Да, драго ни е што денеска отвараме на овај убав дождлив септемвриски ден, отвараме една тема која ја обединува музиката, и тоа онаа музика која представува генетски код со нас, македонците. Ти си една од малкуте на овие простори кои што ја негуваш изворната песна, ја заживуваш меѓу младата публика и токму за таа публика која што го познава и го препознава овој голем би рекла капацитет кој што го имаме ние како македонци, вечерва првиот голем солистички концерт во Националната опера и балет. Како сме подготвени до овој момент? Подготвени, одлично, спремни да ја пречекаме публиката и да го представиме целиот материјал. Како што кажа, пред малку е мој прв голем солистички концерт. Досега не можам да ги избројам концертите кои што сум ги одржала, кои што сум ги отпеала, дали како дел од групата Монистра или дел со ансамбл Танец, така. Ова за мене од навистина големо, посебно значење. Проект со кој што заживува нешто што навистина долго време си го посакував. Да. Ти во едно твое поранешно интервју велиш чудата се случуваат само на луѓето кои веруваат во чуда, така, нели? Така е. А беше ли храбра во тоа дека да, јас немам менаџер, јас немам можеби во моментов начин како тоа ќе го изведам, но верувам во она што го работам? Па љубовта кон нештата не мора да значи конкретно кон музиката, кон нештата што вистински ги сакаме и мечтаеме за нив, не води секојдневно. Така беше и за мене. Во овој случај, ако морам да признам на почетокот, ја немав таа храброст, од причина што овој пат македонската народна песна ја презентирам на малку поинаков начин. Песната ќе си остане песна, но музиката е малку поинаква, помодерна, соодветна за денешното време. Спакувана во една друга аранжман. Да, прекрасно, ама па затоа имаш прекрасен сопруг кој покрај тоа што ти е и колега, туку ти е и придружен вокал. Така, со мене е постојано Знае ли добро да те прати? Да, одлично, бидејќи ме познава, ме знае дома по цели денови пееме заедно на работа, пееме заедно дома, така да одлично се познаваме и надополнуваме. Прекрасно, навистина. Морам да кажам за гледачите дека на тројца гледачи доделуваме по 2 влезници. Можете да бирате или да ги оставите вашите телефони во режија. Еве како ќе одлучи колешката Ирина. Во режија така и ќе постапиме во интерес на времето да издвоиме што е можно повеќе детали околу сето она што вечер ќе се случува. Колку луѓе ќе имаме вечер на сцена? На сцената сме постојано 12 луѓе, со тоа што ќе имаме двајца гости, тројца еве да речеме, од тоа што едниот е постојано со нас, Петар Христов, и ќе се појават на сцената Дејан Теодосиевски на виолончело и Гоце Димовски со гајдата. Така, кој е задолжен за аранжманите на овие, како што рече и ти, современа пакување на старите песни? Аранжмантите ги правеше Александар Јовевски. Незаменливиот Александар Јовевски. Незаменливиот за мене навистина, бидејќи повеќе од одлично ме познава што можам да направам, што можам да отпеам, што сакам, дури пред да се искажам, ме знае, ми ги сваќа идеите, се разбираме, се надополнуваме и што е многу најважно, прави компромиси во однос на тоа какви се моите желби и какви се вистинските можности, но пред се е и одличен пријател и затоа велам, многу често го нарекувам мојот совршен музички партнер. Да, тој е навистина соработник каков што секој музичар може да посака, особено поради таа негова тивка, мирна, питома природа која што навистина е благодет за тоа што во ова динамично време во кое што на сите некако понекогаш не излегува карактерот на површина, тој толку добро знае да се вклопи во ситуацијата и да го даде најдоброто од себе. Те нарекуваат втората Вања Лазарова. Колку ти импонира, колку ти создава па и одговорност сето тоа? Создава многу и многу значи.
посебно кога ќе те споредуваат со некој кој што навистина многу оставил за македонската народна музичка сцена, и си носи тоа секако и одговорност. Може би е поради тоа затоа што Вања Лазарова е првиот вокал кој што најмногу го слушав. Ми беа интересни оние мелизми кои што ги носи во себе, оние гајдарски украси кои што ги прави, кроткоста со која што ја носи самата песна, наивноста во самиот начин на Така е. Има многу епитети кои што би можела да ги нарадам на незиното пеење, но пак ја кажам, беше првата која што најмногу ја слушав, заедно со Васка Илиева секако. Така да и од двете носам во своето пеење по нешто, но сепак се трудам да не биде тоа само копија, туку сепак си оставам и свој печат и свој белег. Да. Како некој кој што учел пеење и ете по професија, јас сум, да речеме, педагог, професор по соло пеење, може би ќе звучи аматерски ако те прашам, ама се учат ли тие мелизмите? Се учи ли тоа изворно пеење или треба да го имаш она нешто, оној фактор да го имаш, да го поседуваш? Се учи, бидејќи пред да почнам да ја слушам и да ја пеам оваа музика, пееше нешто друго? Сакав да, не пеев на сцена, не пеев професионално, бев и многу мала, но слушав друга музика и не знав за друг начин на пеење, но кога се посветив на ова, со самото слушање, со самото вежбање, секако дека се постигнува, само треба многу работа. Така е. Ќе се сакаш ли да бидеш така љубезна од себе или овај убав дождлив ден да го збогатиш со малку музика? Ајде, нека биде тоа дел од една песна која што ќе биде изведена вечерва на концертот. Инаку песната е егеска. Има една таква малку по-тажна содржина во себе, како и поголемиот дел од нашите песни, но мислам дека за ова дожливо време ќе биде соодветно. Одлична повели. 3 години лудоболна лежа и 3 други арма сахни. Ти не дојде лудо да ме видиш. Сега дојде на умрехне. Заврти ме лудо карши слънце. Да го вида сино небо, да го вида лудо сино небо, сино небо, црна земја. Там ке оди лудо моја душа, мојта душа, мојта младост. Бескрено ти благодарам што ваква ни даде една убава енергија во студиото и толку не однесе некаде по Егејот, по тие убавини на Беломорска Македонија, а не растажи истовремено, можам да ти кажам, ама и повторно не врати во реалноста и јас и не знам дали постојат многу среќни песни со некоја убава поведра тематика во нашиот фолклор? Постојат многу, постојат секакви песни, и тажни, и среќни, и шеговити, љубовни, да, шеговините ги има, ги знаеме, но ми се чини дека ти немаш многу такви на твојот репертоар, но мене, знаеш што многу ме интересира? Мене ме интересира истражувачкиот дел. Кој ги истражува? Како ги барате? Како ги наоѓате? Од кој регион се знаете ли секогаш? Секоја песна кога ја се поставува, од кој регион? Кога работиме со националниот ансамбл Танец, таму секако мора да се знае, бидејќи работиме некогаш и на одредени тематики и слично. И секогаш и носиите ги облекуваме според регионот. Ти си 10 години или 11 си веќе дел од ансамблот? Јас сум од 2011 година, значи 13 години сум во Танец. Танец.
Така, 11 години сум вработена, но бев 2 години претходно и надворешен соработник, каде што исто така одев секојдневно на работа и наставував и концертирав, така да јас се рачунам себе си од 2011 дека сум дел од ансамблот. Истражувачката дејност во Македонија ја прават луѓе кои што по професија назначени за тоа како етнолози, етнокоролози, кои што одејќи на терен по селата се истражуваат материјалите, се снимаат и на тој начин се зачувуваат. Тука е Институтот за фолклор, кој што исто така прави теренски истражувања, значи имаме неколку институции, неколку типа на професии кои што се занимаваат со таа работа. Јас и приватно понекогаш правам, кога имам можност, кога ќе видам прилика, секогаш ја искористувам и снимам одредени моменти кои што сметам дека можеби ќе ми послужат мене или едноставно само доколку сакам да научам некоја нова песна. Така. Колку настапи имате надвор од земјава? Дали во диаспората се менуваат, да речем, барањата, можностите, критериумите? До неодамна се пееше една друга, поинаква музика и такви колеги, колешки беа многу често барани за настапи во странство, каде што живеат македонци, но ми се чини, имам впечаток дека во последно време се менуваат нештата. Има ли интерес за ваков тип на музика? Има интерес, иако сметам дека надвор од Македонија луѓето сакаат да слушаат македонска песна, но повеќе сакаат да се провеселат и своето слободно време, бидејќи сметам дека многу почесто се таму луѓето на работа отколку што се дома и многу помалку имаат време да се гледаат со пријателите, па сметам дека таквите моменти сакаат да ги искористат повеќе за забава. Секако сакаат и вакви настани, сакаат македонска музика. Со ансамблот Танес ќе го земам како пример, бидејќи со мојот проект се уште не сум започнала да одам надвор од државата, но со Танес сме секогаш одлично примени и со душа и со срце не гледаат и слушаат луѓето. Што судбина му предвидуваш на твојот проект и каква е агендата? Имаш ли направено агенда каде посакуваш да го однесеш, да го прошеташ, да го распееш твојот проект? Секаде каде што има интерес за македонската музика, секаде каде што ќе има интерес за овој проект, јас би сакала да го представам. Не ми е важно и никош не ми било важно да има илјадници публика, или ќе има 20 или 30 луѓе, би сакала луѓето кои што ќе дојдат вистина да сакаат и со внимание да го слушаат оно што им го презентирам, а јас секогаш на ист начин и со ист ентузијазам пристапувам. Да. Од кој регион најмногу песни имаш опфатено во овој проект? Буквално од секаде. Буквално од секаде. Има и од Егејска Македонија, од Источна Македонија, од Западна Македонија има песни, така да застапена целиот регион. Работиш под нечие менторство, ти помага некој во финалната обработка на песните или доволно имаш истражено со тимот, со Александар и со оние кои што се дел од проектот, за да немаш потреба од ментор да вклучиш тука? Во однос на песните, секогаш ги изведувам најблизу до она што се. Значи, со самото слушање, работата околу нив, гледам да ги изведам најблизу до оригиналот, за да самата песна не биде изменета. Тие се нашето национално богатство, наследство од претходните генерации. Сметам дека е греф да се изобличуваат песните. А во однос на музичкиот дел, Александар е задолжен за тоа така да крајниот звук сепак го одредува тој, го одредуваме и заедно, зависи колкав компромис ќе направи во однос на моите желби. Но сепак многу ми значи неговото мислење, има многу искуство позади себе, така да сепак оставам на него како ќе одлучи. Така, она што забележав слушајќи те и малку се занимава во овие дена со сето она што ти го имаш одпеано, поголемиот дел од песните се и строфични песни, така? Да. Немаат рефрен. Немаат. А сепак толку совршено звучат и толку добро знаат да ти се наметнат, едноставно да не можеш во денот никако да ги тргнеш од мислите. Која е можеби најтешката песна која досега си задала предизвик да ја направиш? Сум се задала предизвик и не сум го исполнила се уште тој предизвик. Песната се вика Ајде дар ме везле, ја изведува Кирил Манчевски во оригиналната варијанта.
Лирска песна која што содржи многу мелизми во себе. Се уште не сум го достигнала совршенството, за неја имам уште работа околу неа. Браво. Габи, јас посакувам на вистина вечер да е преполна салата и публиката да ужива во она што ќе се случува вечер во 20 часот, 10 септември. Предпоставувам дека има се уште влезници, може Има да се се уште набават. влезници, билетите може да се купат онлайн преку продавната мрежа на Тикетсмака. Така. Не сум сигурна и немам навистина евиденција дали веќе некој имал можност да се јави додека одеше разговорот во режија и да се потруди да си добие 2 влезници за да присуствува на концертот и да ужива, но доколку го сторите тоа, еве, ние сме расположени на тројца гледачи да подариме по 2 влезници. Ако малку задоцнивте, се уште не е доцна, направете го тоа, се довестите, еве, ќе имате можност тоа да го сторите. Влезниците ќе бидат овде во Алфа телевизија, така да јас само ќе посакам вечер да ечи македонскиот мелос, убавата изворна песна. Ќе посакам да има што повеќе млада публика и верувам дека ти и оние кои што ја негувате овој вид на песна, вистина успеавте меѓу младиот човек да го заживеете она македонското, традиционалното, изворното и да им покажеме дека постои една друга убава музика која што не мора да е комерцијална, Така. ама сепак е нашиот генетски код. И посакувам да има уште многу наследници, па еден ден да велат, еве, тоа е наследничката на Габриела Новеска. Благодарам. Така, Габи, ти благодарам и јас што беше ова утро со нас. Нека не биде само еден, нека се множат и проектот да го разнесеш низ целиот свет, не само низ градовите во нашата убава Македонија.